Сега политички партии и субјекти бараат Ману да се изјасни за нешто што се преговара и договара, а Ману не поседува такви информации што де факто е преговарано, кои се деталите на тие договори и така натаму. И не знам зашто луѓето мислат дека Ману ги има тие податоци. Дали сметате дека треба да ги имате? Значи, професоре, зборуваме за атрибути што ја дефинираат државата. Територија, јазик, народ. Ману е врвот, топот на науката, на научните институции, таму е научната елита. Дали сметате дека треба да бидат информирани за вакви клучни договори кои ве предизвикуваат бурни и сериозни реакции дома и во јавноста, од кои може да зависат и некои контури на иднината на Македонија? Видете, овој тип на одлуки се фактички политички одлуки. Меѓутоа, Ману, ако биде информирана и ако ги добиеме тие информации, апсолутно дека ние со задоволство ќе се вклучиме и ќе помогнеме во таа ситуација. Меѓутоа, ние не можеме да ги добиеме тие информации и ако доброволно владата не се посоветува со нас и претходно не ни ги даде, ние навистина не можеме ништо тука да направиме.